Значи здраво на сите, ово ќе испадне едно мало видео, нели, учест на Кардано, че ово се големи вести, јас дури, нели, што се вика пред неколку сати станав од спање и бев изненаден од Coinbase. Coinbase требаше некаде наредниот месец да го стават Кардано, али тактички за тоа и како што гледате големите китови ја држија нели, го држија самиот Кардано толку ниско, значи го држија Кардано под некаде на долар, иако преходно беше долар и 48, значи тактички го држија големите играчи на тоа се случува, не е манипулација, али големите играчи кога планират нели да го стават на некоја берза или некои важни вести, знаат да продадат огромна количина на било кој коин, тоа не е прв пат само за Cardano, за сите коини важи, pump and dump, значи оде до 1,48, тоа му е врво и на крајо продават за билиони долари, тука негде 5 билиони долари и самата цена нели паѓа, беше паднала на 1, најниско беше на 0,99 центи, на 99 центи. Значи доста време се држише на 1 долар и многу луѓе мислеа и ми пишува еј другар, ќе чекаме да падне на 5 центи, на 30. Иако и кажав дека тоа нема никош да се случи. Значи како што гледате, секогаш постирав луѓе купувајте и ово е добра цена, луѓе купувајте. Че кога бевте купили, сега ќе сте 20% у чиста печалба. Значи Кардано ви кажав дека е коин кој што е на самиот почеток. Наредна берза треба да биде на Gemini, што е најдобрата берза у цел свет. Значи сега го стават на Coinbase. Coinbase е 2012 година пуштена. Тоа беше уште у теорија на заговор дека биткоин е пирамидална шема, дека е Понзи, замисли си, јас не 2012, али пред некаде прв пат креирав профил пред 6 години, мислам дека беше, или 5. На Coinbase ги пуштаа сите луѓе, значи од цел свет да може да креират профил. И можевте да поврзете, замисли се уште 2012 година можевте да поврзете нели дебитна и кредитна картичка. После тоа ги укина кредитните картички да не може да се стават. Јас доста добра печалба направив, што успеав нели да ја сменам целиот кредит кој што американците ми го има дадено и сум на една огромна печалба. Тогашниот кредит беше околу 4000 долари, кој што целиот го сменив и направив некаде околу денеска вредат тие негде 50.000 долари. После тоа ми ја блокираа кредитната картичка и можеше само со дебитна картичка. Нели, фактички сум единствениот што можам да се пофалам дека имам печалба од кредитна картичка, за разлика од другите кои што купуваат мобилни глупости и гардероба. Значи тие 4000 долари ги претворив од 50.000 и повише, раснат секој ден. Значи Coinbase ви е легална, значи регистрирана во Америка, у сите држави, фактички 49 може да се купува, освен Хавај. Значи, иначе headquarter, базата е у Сан Франциско, Калифорнија, значи уште тогава знаев, беше теорија на заговор дека е нели некоја пирамидална компанија. Јас доста добро нели и улезов у трагата дека нема шанси такво чудо да е регистрирано у Калифорнија, у Сан Франциско и да биде превара, и од тогава почнав нели да ја користам и да ја купувам. Сега не ја користам више поради тоа што ја дозволуваат само на луѓе кои се американци, например, и луѓе кои имат социјален број. Јас сум тука дојден со бизнес виза и TIN number не е дозволено, но на другите берзи е дозволено. Coinbase е сега по-строги, не ги користам. Освен да ја пратам цената, се доста нели точни. Друго за Coinbase одамна може да се нели на watchlist да се прате Cardano и цената на Cardano, значи они најчесто кога ќе стават некој коин да се гледа цената на него, значи да се прате за нивните играчи, нивните муштерии. Значи знае се дека ќе во скоро време ќе го додадат. Cardano не се случи баш во скоро време да го додадат, чека да постигне 100% децентрализираност и се очекуваше дека ќе остават. Значи утрото кога станав, Cardano беше негде долар. За секунди литна до 1 долар и 27 центи, што јас додека го уклучив компјутерот немаше шанси да успеам да продадам на таа цена.
Иако нели поради тоа што се пензионирав, кажав дека ќе нели ќе го играам. Значи погледнете колку беше најниско беше на 90 достапна цена да се купи на $1. Значи можеше да се купи и за секунди отиде 1.27 и падна на 1.15. Значи јас ако ги играев тие моите коини, да речеме дел од нив, можев за неколку секунди да направам профит од $17,000. Значи ако ги продавев тие, да речеме дел од моите 170,000 Cardano, ако ги продавев на 1.27 и ги купев на 1.15, што беше многу лесно да се процене дека ќе оде до 1.15. Али треба време од Cardano Wallet да се префрли на берзата, нели сите тие конфирмации, јас успеав само 50,000 да префрлам. Ки ги играам и ќе пробам да направам видео, поради тоа што кажав, нели јас не сум више вработен и сите сметки ги плаќам со Cardano. Не само со Cardano, нели со биткоини, со други коини, али финално ти кога ќе го продаваш Cardano треба да го сменеш у биткоин за на Gemini да го префрлам, поради тоа што Gemini се уште немат го Cardano како коин. Значи можев да направам $17,000 на кратко, али не се брзам, таа игра ќе има, се е многу лошо нели да си играеш со самите пари, со самите коини, затоа што како што гледате падна на 1.27, литна на 1.27, падна на 1.15 и после тоа за секунди се врна на, не за секунди, али за едно пола час се врна на $1.24. Значи сега е многу лош период да си играете да го продавате Cardano. Чекајте више, најавата е и официјална. Значи мене имейл ми пратија. Значи Cardano ќе го стартува на Coinbase Pro. Значи што значи на Coinbase Pro кога се стае за професионална. Многу луѓе не знаат и купуваат од Coinbase од мобилните. Имам нели пријател кој што беше купил пола биткоин на Coinbase, на самата апликација беше платил $600 у фи, данок. Значи не купувајте преку мобилен, тоа го милион пати кажав. Купувајте само преку лаптоп и преку компјутер, значи иако е истата, нели, истиот пасворд, истиот имейл, истата берза на мобилен е за, например, ако речеме не сте дома и сакате на брзина да купите и да продадете, и тоа ќе ве кошта доста солено. И плюс кога купувате на мобилен, цената ви ја фиксира, самиот мобилен ви ја фиксира цената. Нели ако сакате одма instant buy да направите, значи доколку се нели седнете на самиот компјутер или на берза, во самиот компјутер или на лаптоп, вие купувате по цена која што нели има различни цени достапни и вие ја бирате и ја програмирате цената. Иако и на мобилниот може да се програмира, но сепак данокот е многу поголем за тоа што нели тоа е на мобилен и се рачуна како нели вие не сте дома, голем тим им дава подршка на таа апликација и на сервис и затоа кошта толку многу пари да се купува на неа. Значи многу луѓе не знаат, кои што доста време имат Coinbase, нели на coinbase.com имат профил, не знаат дека со истиот пасворд и имейл не аплицирате, уствари се логирате на pro.coinbase.com. Значи таму се најефтини, уште поевтини се цените. Да пример да речеме ако сакам да купам сега ќе видам дали ќе ми дозволи, пошто јас сум нели блокиран. И гледате, директно ми е поврзана Bank of America картичката. И да речеме сакам да купам еден биткоин. Значи истото, сега дали нема да го даде preview buy, заради тоа што не ми е добро, ќе можем да речем за $10,000. Нема да можем. Значи чисто само да видам дали ќе ми даде колку данок. Значи погледнете, Coinbase, ако сакам сега на цена, значи автоматски ми ја заклучува цената. Дури и на компјутер кога сум, за разлика на Gemini и на KuCoin не е така. Coinbase е тактички направена за имигранти, за доселеници, за американци кои што сакат нели instant buy, значи не сакат нели да програмират, да ги гледат тие како на Coinbase тука чартови, да се збркуват, иако е многу лесно откако ќе пробате.
Значи тактички прават компанија, пошто знаат дека луѓето ќе се мразливи да гледат видеа и да се научат да трейдуват. Значи instant buy, најлесно пишуваш дека сакаш да купиш за 10.000 за $1000 биткоин, фиксират ти цена од 56.535, замисли додека вие фиксират, она може самата цена да е паднала на 54, значи вие купувате на многу поскапо биткоин и ќе ви наплатат данок од $14. Значи на $1000 ќе ви наплатат цели $14.68 данок, доколку истото сега не можам да се логирам, го купите на Coinbase Pro, значи ќе биде може да 50 центи. Значи $14, еве да речеме ќе биде 68 центи. Значи $14 ќе ви биде многу поевтино. Смете да купите на $10.000, вие ќе платите $140. Значи само ќе ви расне. Значи не ја користете Coinbase преку телефон или не ја користете Coinbase преку компјутер, освен ако купувате на големи суми, па дури на мали, користете го Coinbase Pro. Многу е лесно да си отворите видео, знам дека доста луѓе сакат плукне залепи со извинение и видеа. Луѓе глупо е да прават видеа толку буквално детални, степ бај степ, поради тоа што вие повеќето што знаете англиски и дури да не знаеш англиски, да идеш степ бај степ под проста култура ќе разбереш. Самите луѓе ви покажуваат дека на Coinbase е многу поскапо да купите отколку на Coinbase Pro. Значи пази, тактички имат развиено американците иста берза, исти имейл, ист пасворд за брза купување и продажба. Non-stop луѓе кои ми пишуват како брат, другар да купам побрзо, тоа ве кошта пари. Значи научете се да користите Coinbase Pro. Има милион видеа на YouTube. Значи гледајте секој видео што е 10.000, 20.000 или 100.000 души го имат гледано. Гледајте да купите на професионални берзи. Да се научите тие професионални берзи. Јас Coinbase не можам да отворам Pro. Изгледат на овај начин. Coinbase Pro е многу полесна од KuCoin. Значи многу е лесно да ги разберете. Тука ви е цената, натискате автоматски вие, само треба да исклучам, тоа беше грешка на преходното видео. Значи како што гледате тука ви покажува, тука пишувате која цена да купите, тука пишувате колку сакате Cardano да купите. Не бидете мрзливи, например, ако сакате да купите 50.000 Cardano на, да речеме, тоа е многу 50.000, да купите 5.000 Cardano на таа цена. Чекай, тоа е продај, да купите 5.000 Cardano, но ова не е 5.000, тоа е многу. Да речеме 100 Cardano сакате да купите на $1.25, значи ќе ви кошта $125. Значи данокот ќе биде некои си центи смешни, додека на Coinbase гледате какви даноци плаќате. Значи чекај сега да не одам финтата, видеото беше за Cardano, али чисто да покажам Coinbase, кој ќе остават на Coinbase, да не правите грешка да трчате да го купите Cardano од Coinbase, купувајте го од Coinbase Pro. Значи не го купувајте Cardano од и Bitcoin и Ethereum од апликацијата и од coinbase.com, значи секогаш го купувајте, повторам, од pro.coinbase.com. Значи видео гледајте како се купува и се тргува. Значи има толку степ бај степ лесни видеа, јас за жал не можам да ви го покажам заради тоа што не ми дават акцес више до Coinbase поради документацијата. Друго, ако некој мисли дека ово е скапа цена за Cardano и дека треба да чека да падне, луѓе може они ќе го активират у четврток на 18 март, значи цената може да биде и $2, 3, не се знае, зависно од колку играчи, тоа никој нема да може да знае колку луѓе ќе купат Cardano и која ќе биде цената. Има луѓе кои што ги гледат чартовите, али тие чартови се на 20 дена период за да кажат некоја приближно точна прогноза. Али ваква е еуфорија дека токаа берза директно оде на Coinbase Pro. Значи замислете која игра ќе има у четврток на 18 март. Значи не е скапа цената на 1.23 за нешто на подолг период што ќе биде после Coinbase Pro, дека имаме доказ, јавно објавено дека ќе се стави Cardano со сигурност ќе лети $10-15 на подолг период. Значи тоа дали ќе биде наредната година декември 15 не се знае, али испод $5, да речеме и $3 нема да биде, значи сите пари кои што сте ги уложили ви се фактички двојно ако е $3. Сигурен кој не, одамна го зборам, одамна го извистувам и сум разочаран кога луѓето ќе ми пишат
другар, шо мислиш за овај коин, другар, шо мислиш за онај коин, луѓе 5000 пати ви кажав, има коини кои што нели може да се направат страшни суми на пари, али истрашувајте си ги самите вие. Моето мислење за другите коини не е битно, не може да разберете мојот начин на филозофија. Значи јас ви давам Cardano, кој што нели Ethereum и Bitcoin кои што се тестиране више, со сигурност ќе одат наместо вие да инвестирате во нив и после на пример кога ќе литне $3 или 5, па дури да литне и 2, може да продадете дел, да купите од тие ваши коини кои што верувате и да чекате. Сите тие коини кои што ми праќате се за на подолг период. Ако верувате у нив, купете ги за $100, за 50, играјте ги, видете тај коин, трансфирајте го за која брзина ќе отиде една до друга берза. Сами пробајте да тестирате. И јас сум тука да ви дадам, например, коини кои се сигурни. Тоа се 2200 коини, јас немам време, например, за сите коини како некои други луѓе да правам видеа секој ден, па тај коин ќе литне, тај коин ќе падне. Јас стрикно сум избрал овај видео YouTube канал да биде за коини кои што се сигурни. Јас не можам да кажувам и да рекламирам коини кои што нели најавуваат ги дека ќе бидат јака технологија. Не се знае може 3-4 години. Да речеме вие не може да разберете на работа. Тие коини што ги имате најдено, да. Дел од нив се добра технологија, али дел од нив може утре да рече дека нема да постојат више и вие вашите пари ќе бидат заробени. Или ќе направите една мала сума дупло. Трудете се да инвестирате на почетокот, да направите портфолио, да ги имате биткоин е најбитно, Ethereum, Cardano и еве сега нов коин ви кажавше уште на не е нов коин, али е на уште смешна сума на 6 центи, вие VeChain. Имате го Zilliqa. Може да го купите и Tron. Tron е коин кој што, нели, самиот тип заборавив се викаше млад дечко кој што го има креирано. Доста добро го рекламира. Има го на Samsung Blockchain Wallet, значи ако Samsung Blockchain, самата компанија Samsung е направила, тоа не можем да ви го покажам пошто ме е на мобилниот, уште се немам право да се логирам преку компјутер. Ако Samsung Blockchain го има ставено Tron како wallet, значи тоа чудо иднина ќе биде голема работа. Значи може да се инвестира у него за подолг период и да се чува. На KuCoin ако префрлете, значи Tron на дури и копа, да се надевам дека ќе можам да го покажам, не сум баш сигурен, али ќе пробам да се надевам дека ќе го покаже. Ако успеам да се логирам, друга работа на Brave, една од негативните работи е не може да се логирате можете да се логирате на KuCoin, ама нема да можете да се логирате на Staking Rewards поради многу реклами, он автоматски ја блокира. Значи наредното видео денес ќе го направам за KuCoin да го објаснам, да не ја должам сега, нели да не го развлечувам самото видео. Значи само да не направам грешка и да се гледа програмата во позадина. Тоа не ми е битно. Не правам професионален канал нели за пари, правам канал за информации. За жал не може вчера да снимам повеќе видеа, пак технички проблеми со интернет, иако нели директно поврзав кабел. Значи видеото веќе 18 минути, ќе го привршувам, значи 100% е потврдена информацијата дека Coinbase ќе ја става. Чекаме и Gemini, значи да ја ставе. Еве цената за цврстина некаде на $1.22. Значи можно е денеска да оде и $2, а можно и да коригира. Значи без разлика дали купувате на $1.22, ако коригира купувате уште повише. Значи да се надеваме дека за вас ќе падне. Мене нели не ми е битно да падне, јас више имам купено толку многу. Еве имам спремано и 76,000 Cardano за игра и за сметки. Планирам да го уловам на многу добра сума да го продадам и да речеме планирам денеска ќе гледам цел ден до вечер до 1 сато, например, можна ако отиде на старата цена на 1,48 на $1,48, таа ми е сигурно сума на која да речеме ќе продавам 76,000 коини и едноставно можда нема да спијам за да чекам нели да падне, нема да играам многу, да се лакомам. Доста и 4 центи разлика да речеме да го продадам на $1.48, да го купам назад на $44 и јас можам да направам некои си 5,000 или $10,000, сега просто харикирам, не сум пресметал, можам да направам огромна сума со кој што нели за овај месец ќе си ги платам сметките. Дури и да идам јас нели сметките не ги крием, $2,500 на месец можам да направам дури и да не ризикувам. Ако продавам на $1.48 и да го купам назад на
на долари 40, да речеме 5. Значи аз си със сигурност, нели сега не съм пресметал, със сигурност ке направам 2000-3000 долари от денеска за почетоко на месец, нели, април, 1 април, да ги покрием сите мои трошоци. То ако успеям да го снимам, нели, кога ќе го продавам и да го купам, ќе биде супер. Денеска, значи, цял ден ќе бидам пред компютър. Значи, иако, нели, си невработен, сепак, нели, треба нон-стоп 24/7 да ја пратиш цената, информациите, не ово, например, на луѓе да купат и толку да завршат. Значи, ќе го превршам видеото, тоест гасам. То беше чисто на бързина да ви кажам ако ме прашате, нели, долари 22 е супер цена. Ако падне, купувайте още повише. Ако литне на 2 долари, не мора да купувате много, поради тоа што ако тоа е врвот, значи сигурно ќе има корекција. Али за сите оние што се плашат дека нели нема да го купат на ефтино, може да купите и на 2 долари, толку сум сигурен, па дури и да литне 3 долари. Сега ќе купите, јас извинувам, многу помала сума, али за дол период да го купите, треба да разберете и на 2 долари и на 3 долари вие не одите у загуба, заради тоа што овој коин што ќе биде 5 или 10 долари или 15 за наредните 2 или 3 години. Али немој да ставате пари кои што ви требат, например, за утре, за наредната недела или за наредниот месец. Че оваа берза како што гледате, пред еден месец литна 1 долар и 48 и после падна на долари 100 е доста ниско. Ако вие сте го купиле на долари 48, гледате еден месец ќе ви стоат парите паднани на долари и нема да може ни да ги сменете, ни да ги изваете ако ви требат за сметки. Значи сега да не филозофирам истио мобето круг, да биде шо по-кратко видеото. Значи да се натеам дека е добра снимката и квалитетна. Значи 21 минута е самото видео. Значи поздрав и ќе се потрудам вечер да направам за KuCoin видео. Поздрав!